Пред германскиот парламент, околу 150 000 демонстранти формира, како што го нарекоа, огнениот зид против десничарскиот екстремизам. Целта на нивниот гнев, партијата Алтернатива за Германија, или АФД. Меѓу политичарите имаше и угледни германски политичари. Алтернатива за Германија никогаш нема да добија власт во оваа земја. Сите ќе заземеме јасен став против тоа. Протести низ целата земја се одржуваат секој викенд од средината на јануари, кога веб-страницата Коректив откри дека политичарите на АФД разговарале за присилно иселување на мигранти надвор од земјата, дури и оние кои имаат германско државјанство, и тоа на таен состанок во ноември во Поздам. Неонацистите, донаторите и политичарите од Алтернатива за Германија зборуваа многу конкретно за реализацијата на протерувањето на милиони луѓе од Германија. Ова ќе биде реалност со оваа партија ако дојде на власт. Германскиот канцелар Олаф Шолц ги поздрави демонстрантите. Ако во Германија има нешто што никогаш повеќе не смее да биде дел од општеството, тоа е националистичка и расна идеологија на нацистите. Одбивните планови за релокација од овие екстремисти се токму тоа. Колидерката на АФД Алис Вајдел обвинувањата ги нарече левичарска кампања. Вистинските непријатели на Уставот се оние кои повикуваат на забрана на партиите. Болната историја на Германија под Адолф Хитлер и нацистите ја прави земјата акутно чувствителна на десничарскиот екстремизам. Се погласни се повиците за забрана на АФД. Присилното префрлање на луѓе на други места звучи многу познато во германски контекст. Германија не може да дозволи вакви размислувања. Во овој случај, членот 21 од Уставот вели дека се што ќе го подкопа или оспори германскиот демократски поредок е противуставно. Потоа следи процес со кој МВР ќе упати барање за забрана на партијата до Врховниот суд. Тоа би бил многу контроверзен чекор против АФД, партија која е на второ место со околу 20% поддршка. Со оглед на тоа што европските и германски државни избори се закажани кон крајот на годината, политичката температура расте.